Зошто долета вашингтонската двојка на Елиот Нес? Во отсуство на морални пречки внатре и институционални пречки во политичкиот систем, најголемите, најстрашните форми на егоизам излегоа на виделина. Беа потребни ваквите изјави и доаѓањето на истражниот тим од Америка тука. Можеме да го видиме само по променетите ставови и изјавите на политичарите, челниците и функционерите, вклучително и од правосудниот сектор, кои до пред ваквите изјави ревносно зборуваа дека се справуваат со корупцијата. Судскиот совет не смее да биде само пасивен механизам кој ја и реактивен, кој ја надзира работата на судиите само по претставка или по нешто друго. Сметате дека корупцијата како феномен е вградена во секој бизнис денеска во Македонија? Апсолутно да. Ние како општество, не сакам да ја прозивам ниту една власт, не ми е идејата тоа, но генерално ние сме отруено општество од корупција. Која би била црвената линија од која не би требало да отстапиме во однос на Бугарија? Она што можат да го видат Бугарите е дека светот ја признава македонската нација, македонскиот јазик. Доаѓаат овде, не убедуваат во парламентот да им веруваме дека навистина е така. Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.